Disco Racing Green na Seattle'u. Takže štvorica protokalová, co prejde Hamburgo Vyprnou na Seattle'u, takisto to je Rík, takže my môžem vás na protokalová. С оглед на тоа што вчера на вчерашниот тренинг имавме проблеми со менјачот, јас и мојот мајстор тихо го саниравме проблемот, меѓутоа не онака како што треба, ставивме сириски менјач, што не е добро за оваа патека, меѓутоа со оглед на денешниот резултат сум презадоволен, освоено трето место, со оваква конкуренција и со моменталната состојба на возилото на оваа трка, презадоволен резултатот.